Не знам во моментов, после речи си 3 години постреволуционерен молк, како одеднаш сега повторно се појави шарена револуција. Знам што е револуција, не верувам дека пратеници, советници, членови на управни одбори, носители на проекти од огромни суми имаат легитимитет да се представуваат како шарена револуција. Впрочем, нивните ставови беа и се исти како ставовите на мојот против кандидат. Го очекував на Телма, го очекував еве денеска ли требаше на Алфа, не се појави. Мислам дека тој ги артикулира овие ставови. Мојата агенда е преполна, јас ги почитувам сите, но не мислам дека се тие разочараните шарени револуционери, оние револуционери кои што сметаат дека револуцијата треба да тече, а за да бидете револуционер треба да бидете на дури не ни само на пристојно растојание, туку да бидете наспроти власта. Јас на тие им се обраќам, а оваа листа што ја видов не мислам дека е репрезентативна за некој кој што се нарекува револуционер. Не сумчила пратеници, министри, реков членови на бордови да бидат револуционери.